3 милиони евра пари од државниот буџет ќе се насочат кон спортските субјекти на кои им е издаден ваучер согласно Законот за спорт. Станува збор за 666 спортски субјекти, 60 федерации и 173 спортисти кои досега добиле спортски ваучери. Вака најави првиот човек на Агенцијата за млади и спорт Наумче Мојсовски, кој повлече дека парите се дел од владините програми за справување со последиците од COVID-19 кризата, бидејќи веќе година време спортските клубови се соочуваат со тешкотии од функционирањето. 184,5 милиони денари, или односно 3 милиони евра пари од државниот буџет ќе се насочат кон спортските субјекти на кои им е издаден ваучер согласно Законот за спорт. 666 спортски субјекти, 60 федерации и 173 спортисти досега добиле спортски ваучер. Ова е бројот на субјекти кој е опфатен со оваа мерка. Средствата на буџетот на Република Северна Македонија се дел од програмите за справување со последиците од COVID-19 кризата. Веќе една година сме соочени со тешкотии и проблеми во функционирањето заради коронавирусот и финансиската поддршка на спортските чинители од државата е еднократна употреба. Како што повлече првиот човек на Агенцијата за млади и спорт Наумче Мојсовски, на овој начин се создаваат услови за непречено спроведување на активностите на спортските федерации, клубовите и индивидуалните спортисти. Владата и Агенцијата за млади и спорт континуирано вложуваат во спортот, со што се создаваат услови за непречено спроведување на активностите на спортските федерации, клубовите, индивидуалните спортисти. Тука сме со поддршка и сега и во време на пандемија да направиме сѐ за да се овозможи развој, поголем простор и повеќе средства за нови спортисти и рекреативци. Ветивме дека спортот ќе го добие своето заслужено место и поддршка и тоа го остваруваме. Ваучерите на клубовите им беа поделени во февруари. Станува збор за владина мерка со која државата се откажува парите по основ на данок на добивка и ги пренасочува во македонскиот спорт. Конкретно, компаниите дел од својата обврска за данокот на добивка, наместо да ја платат на државата, ќе имаат можност да ја вложат во спортски клуб или спортист кој има добиено ваучер.